Српската православна црква одобри нов условен диалог со Македонската православна црква. Со одлука на Светиот архиерејски синод се поништуваат сите досегашни одлуки во однос на составот на комисиите за водење на диалогот. Условот е МПС да ги прекине сите судски спорови против Ранишковски, како и постапките против членовите на неговата православна Охридска архиепископија. Ваквата одлука беше очекувана, рече портпаролот на Македонската православна црква, владиката Тимотеј. Светиот архиерејски синод, бидејќи поднесе барање да се продолжи диалог помеѓу МПС и СПЦ, и природно очекуваме, бидејќи беа и отстранети некои предходно услови кои што ги е поставува, тие беа отстранети и природно очекуваме дека ќе дадат таква можност за да се продолжат. Меѓутоа, за детали и подробности мислам дека треба да одлучи Светиот архиерејски синод и јас во овој момент не би можел да одам до подробности, ништо да кажам повеќе. Услов за отпочнување на диалогот беше ослободувањето на Враништковски, кога СПЦ го смета за српски екзарх во Македонија, а неговата православна Охридска архиепископија единствено валидна православна црква во православниот свет. Во моментов Враништковски е на слобода, а неговиот случај е повторно пред судските инстанци. Во новата комисија за диалог се митрополитот Црногорски Амфилохије, епископот Бачки Ириней, епископот Захумско-Херцеговски Григорије, како и епископот Стобиски, во рамките на православната Охридска архиепископија. Преговори меѓу двете цркви нема повеќе од една деценија. Последниот обид беше направен со посредство на Руската православна црква. Македонија не прифаќа ништо под автокефален статус, додека пак СПЦ е единствено расположена да оди до степен на широка автономија.